Почитувани, помина 3 дена од скандалозната информација дека системот за прислушкување на македонската тајна полиција не е во нејзина собственост. Поточно, според нашите информации, системот за прислушкување во кој се сливаат информациите од витален интерес за земјата бил под закуп од фирмата Ericsson. Како и да е, скандалозно е. Ова е голем срам за Македонија во очите на странските држави и нивните служби, бидејќи не постои држава во која системот за прислушкување е во собственост на приватна фирма и уште од странство. Тајната полиција на Македонија е сведена на класичен керачиска тезга, иако станува збор за клинич, клучниот безбедностен орган во државата. Но тоа не е се. Судирот на релација СЈО-УБК откри најмалку уште две непријатни работи. Прво, специјалното обвинителство ги побара сите податоци од периодот 2008 до 31.12.2015, а од раководните лица од НОВР беше одговорено дека забраниот период од 2008 до 2015 се уште има активни мерки за прислушкување кои треба да се одвојат. Ова е тешко прекршување на човековите права, бидејќи според правилата на УБК може против едно лице да се презема оперативно-технички средства прислушкување во период од една година за завршување или со кривична пријава или со кое завршува или со кривична пријава или лицето се тргнува од машината за прислушкување ако не се добијат податоци за негово противзаконско действување. Второ и најопасно, четврти ден народот со неверување гледа шокантни слики во МВР на релација СЈО-УБК од кој произлегува дека Македонија го губи статусот на држава. Според меѓународното право, задолжителни критериуми за постојање на државата се постојано население, дефинирана територија и суверена, ефективна власт. Од парализмот во МВР произлегува дека во земјата повеќе нема ефективна власт, со што отпаѓа еден од задолжителните критериуми Македонија да се смета за држава. Техничкиот премиер Димитриев е безгласна буква и нема никаква контрола над своите подредени во МВР каде владее хаос и целосна поделеност. Председателот Иванов го нема никаде и тоа од оправдани причини. Се уште не е расчистена дилемата со иницијативата на НДМ до Уставниот суд од 1. јуни 2016 година до утврдување на спреченост на председателот на Републиката да ја врши функцијата поради постојање случаи во кои влијат врз неговата душевна состојба и размислување. Почитувани присутни, ваквото во основа антимакедонско однесување се заканува да ја урниса државата. Народот со право се прашува што и после изборите на 11 декември. НДМ го верува народот дека ваквата опасна состојба за државата наскоро ќе заврши. Актерите на овој опасен чин за разнебитување на државата ќе одговараат. По разбивање на двопартизмот на ВМРО-ДПМН и на СДСМ на 11 декември, Народно движење за Македонија, како одговорна власт, знае како да се грижи за виталните национални и државни интереси на Република Македонија. Ви благодарам.